Почитувани добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Општините од источниот регион најверојатно ќе отфрлат иницијативата за обновување на проектот за воведување на географско-информацијски систем. Оценка е дека прескапо чинат услугите на фирмата од Словенија, која треба да го одржува системот што требаше да обезбеди подземен катастер за населените места. Превисока е сумата за одржување и ажурирање на податоците во системот за подземен катастар, што пред неколку години како проект го започнаа 11 општини од источниот плански регион. Фирмата Калиопа од Словенија, која беше партнерска организација на Центарот за развој на регионот во спроведувањето на проектот, искажала подготвеност да се продолжи со втора фаза, но за тоа била побарана одредена сума пари што за општините е превисока. Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев, кој истовремено е и председател на Советот на градоначалници од регионот, на последната седница на Советот на Обштината информираше дека се добиени почетни сознанија за тоа докаде е стигната целата постапка. За тој проект се издвоени средства од буџетите на општините на истокот, 80.000 евра и 120.000 евра донации. Значи, за тој проект се вложени 200.000 евра, а не функционира. И нормално беше, како председател или како градоначалник кој е заинтересиран на општина Кочане да има подземен катастар, да се информирам докаде и зошто е тоа така. И додатно на тоа бев информиран од моите соработници дека ние имаме одредена документација, односно од првата фаза во делот на внесувањето на урбанистичките планови е завршен од наша страна и дека нашите податоци стојат на некој сервер на кој ние немаме пристап. Неодамна во Пехчево се одржала работна средба со градоначалниците од регионот, на која представници од фирмата од Словенија презентирале што досега е реализирано во рамки на проектот за подземен катастар. Сепак, оценето е оти сумата што била побарана е превисока, поради што најверојатно општините ќе се откажат од услугата на словенците. За ваша информација, значи, јас мислам дека тој проект е мртов за нас, бидејќи ние таква сума за втора фаза, значи како исток, нити има потреба, нити имаме можности да разговараме, да размислуваме, бидејќи ние во Македонија и тие користат, значи и таа странска фирма, Калиопи, користи изведувачи од Македонија. Тие се главни консултанти, тие го имат мозокот, меѓутоа работата ја вршат на терен фирми од Македонија. Мојот предлог до Советот на Источно-Плански регион, каде што не се расправаше, меѓутоа е јасен, ние да ја прекинеме соработката, да си ги повлечеме документите и во колку имаме можност, значи прво како Источно-Плански регион, заедно да настапиме, имаме можност за една третина од сумата да спроведеме 7 фази. Значи сите 7 фази кои се потребни на општина Кочани или било која друга општина. Почитувајќи од дигитализација и тоа што е направено во делот на урбанистичките планови, втората фаза внесување на водоводна и канализациона мрежа, што е многу важно за општина Кочани, понатаму електрификација, целосно подземен катастар, да имаме сите 7 фази до систем каде што автоматски, со еден клик, ние ќе имаме информација секоја куќа какви услуги користи и колку плаќа за која услуга. Илиев најави дека градоначалниците од источниот регион наскоро ќе одржат заедничка средба, на која ќе треба да се донесе конечна одлука дали ќе се откажат од започнатиот проект со словенечката фирма, за чии услуги на годишно ниво ќе треба да издвојуваат повисока сума пари. За изработка на географско-информацискиот систем за подземен катастар, пред 4 години беа потрошени 200.000 евра, од кои 60% донираше владата на Република Словенија, а остатокот го покрија општините од источниот плански регион. Најуспешните поединци и екипи во спортот во 2018 година ги добија признанијата. Свеченото доделување се одржа на манифестацијата што ја организираше локалната самоуправа на Општина Кочани. Општина Кочани годинава ја организираше свеченоста за доделување на признанијата за неуспешните спортисти, спортски работници и екипи. Официјално беа соопштени имињата на наградените, кои во 2018 година постигнале најдобри резултати. Предходно, комисија одлучи годинава за прв пат титулата најдобар спортист на Кочани да ја понесе планинарот Тошо Антов од планинарскиот спортски клуб Осогово. Тој лани имаше повеќе искачување на планинските врвови во Македонија и странство, а успешни резултати прикажа и клубот што тој го предводи. Веќе трета година поред сме најдобри во Македонија. И со најдобри резултати и со најдобар клубски водич. Инаку сум ја планинарски водич А1 категорија. За неколку
дена за недела негде почува со бели ценца на Шар планина. Иначе резултати се видни. Ова година, 2018 година, имаме доста клубски резултати. Секоја недела ангажмани, секоја недела нови искачувања во Европа, на Балканот и Македонија. 2019 година, најдобри мои резултати, како клубски, како поединични, беа искачувањето на Гран Парадизо, една од најтешките ферати во Европа, Пунта Пенија, Доломите на Мармалада, кој во должина од 12 км и висење на карпа, вертикала од 900 метра е околу 8 до 12 часа, врзан но сигурен со појаси на метално јаже. Инаку, за оваа година, мои други планове, како клубски, како и поединични, се искачување на опасниот врв на Швейцарија, врвот Матерхор. И клубски ангажмани планирани за оваа година се искачување на Гран Парадизо и Мон Блан, доколку собереме средства и спонсорство од Федерацијата. Признанието за најуспешен млад надежен спортист за 2018 година го доби Јована Давидкова, државен првак во шах во категоријата девојчиња до 10 години, која имаше учество на меѓународни турнири и правенства. Оваа година бев на Европско правенство во Латвија и освоив 45 место од 100 учесници. Во изборот на 10-те млади спортски надежи, освен Давидкова, влегува и Филип Стојанов од карате клубот Партизан, Петар Ивановски од кошаркарскиот клуб Баскет Дино, Ана Апостолова од женскиот фудбалски клуб Кочани, Антонио Јаношевиќ од клубот за гимнастички спортови Кочани, Кирил Крстов од планинарскиот спортски клуб Осогово, Благоја Тасевски од карате клубот Партизан, Марио Симовски од фудбалскиот клуб Фудбал Старс, Наталија Карова од карате клубот Кочани, Давид Стојков од ракометниот клуб Младинец и Стефанија Павлова од џудо клубот Гладиатор 2016. За неуспешна спортска екипа во 2018-та е избран кошаркарскиот клуб Баскет Дино, а за неуспешен тренер е прогласен Николче Колев. Признанието за неуспешен спортски работник му припадна на Благој Чокаров за подршката во клубот за гимнастички спортови Кочани. Признанија добија и новинарите од медиумите, кои во текот на минатата година активно и редовно известуваа за спортските настани од општината и регионот. Почна со работа училницата за ран детски развој во селото Лески. Во првата недела овде престојуваат 6 деца, но очекуваната бројка според анкетите е над 20-тина. Првите 6 деца од предучилишна возраст во селото Лески заедно со нивните родители го осетија благодетот од функционирањето на ново отворената училница за ран детски развој во рамки на подрачното училиште Славчо Стојменски. За нив ова е прва официјална посета на училиште. Јас сум Стефани Никола. Во село Лески одам на градинка, прв пат одам. И како ти се допаѓа овде? Убаво. Така. Сега имаш нови другарчиња, нова учителка? Да. Интересно е овде? Да. Ке доаѓаш сега де? Да. Јас сум Петър Романовци, а Лески одам на градинка. Прв пат ли одиш на градинка? Да, прв пат. Убаво ли е овде? Да. И што правите овде? Учиме. Сега по-убаво е овде или по-добро ти беше со баба дома? Убаво е тука. За почеток условите за престој се и повеќе од очекувањата на родителите. Училницата е опремена според сите стандарди за работа со деца од оваа возраст, а инвентарот е комплетно нов со реквизити и едукативни помагала. Имаме околу 30 дечиња кои посетуваат нашата градинка во Виница. Целта на ран детски развој е да се децентрализира градинката. Според анкетираните имаше 20 родители кои беа заинтересирани нели да ги пуштаат децата во центарот. А сега за сега имаме 10 деца кои се пријавени кои го посетуваат центарот. Имат престој со воспитувачка која е одговорна за нив. Воспитувачката работи 6 работни часа со дечињата, од 8 до 1 часот е. Се нуди оброк, значи кој е бесплатен за дечињата. На добра воља, во соработка со градоначалникот, му возможуваме и тоа на дечињата.
Градоначалникот Димитров истакна дека општината ги прави сите напори оваа училница со дополнителни преадаптации постепено да прерасне во детска градинка. Општина Виница аплицираше до УНИЦЕФ за обезбедување на финансиски средства за за овај објект, тоа е за училница за ран детски развој. УНИЦЕФ обезбеди средства во висина од 571.000 денари. Дополнителните средства се средства кои што ги обезбеди градинката, а училиштето Славче Стоменски општина Виница некаде околу 100.000 денари, така да гледаме дека ова училница е доста добро опремена, дечињата се задоволни, родителите кои што ги донесат дечињата исто така се задоволни. Очекуваме дека оние дечиња кои што во градинките во општина Виница дека со тек на време во следните неколку месеци ќе ги вратат децата токму овде во село Лески и ќе бидат задоволни со услугата која што ја нуди ова училница за ран детски развој, бидејќи и овде ние обезбедивме дополнителни средства, тоа е за оброк за секое дете, се со цел за бидејќи училниците за ран детски развој имаат програм за 3 часа, меѓутоа ние со договор со градинката, програмата ја зголемивме на 6 часа, така да голем дел од родителите најавуваат дека дечињата ќе ги донесат овде. Меѓутоа, разговаравме со директорот на Основното училиште Славчо Стоименски, каде што е една од просториите која што моментално е користа за кујна. Планираме да адаптираме за дополнителна училница со занимална, се со цел за да можеме ова училница или центар за ран детски развој кој што се наоѓа во село Лески да го адаптираме во градинка, па така да сите дечиња околу 30 дечиња кои што посетуваат градинката во Виница да можат овде да ги донесат своите дечиња. За проширување на проектот подршка има и од директорот на училиштето Горан Иванов. Значи имаме обезбедена училница каде што ќе престојуваат децата од 3 до 6 годишна возраст. Во наредниот период планираме да опремиме холот како спортска сала, каде што децата ќе можат да ја користат и салата во зимскиот период, кога ќе бидат условите лоши, не можат да излегуваат надвор. Ако се зголеми бројот на дечиња, ќе прилагодиме и училницата која што е тука, ќе се прилагоди како просторија каде што ќе можат и да спијат, значи ќе го прошириме дејноста на центарот. Ова учебна година во училиштето имаме 40 ученика, а во прво одделение имаме 11 ученика од прво до пето одделение. Село Лески е едно од поголемите населени места во кое немаше таква поволност за родителите, а како приоритет на листата останува уште село Јакимово. Болеста трихинелоза кај дивите свињи не е потврдена во источниот регион, но ловџиите можат да однесат примероци на анализа во ветеринарната станица во Штип, со сигурност да знаат дека месото што го конзумираат е здраво. Од Агенцијата за храна и ветеринарство апелираат секој сомнителен случај да се пријави кај надлежните. За сега болеста трихинелоза присутна кај дивите свињи не е потврдена во општините од источниот регион, но превентивно и со сигурност дека конзумираат здраво месо, ловџиите може да го испитаат месото доколку однесат примерок од застрелана дива свиња во Штипската ветеринарна станица, која располага со трихинелоскоп, а резултатите се добиваат за помалку од 5 минути. Располагаме со трихинелоскоп, апарат за испитување на присуството на трихинелата. Едноставна метода, сите оние ловџии кои што имаат за потреба да треба да им излеземе во пресвет да месото го конзумираат здраво и испитано, може да донесат парче од диафрагмата, што значи ќе бидат целосно информирани како се тоа зема и што се прави. За кратко време, што значи негде за минута-две, ќе го добијат резултатот веднаш и да бидат со сигурност дека нема присуство на трихинела кај одстраналото животно. Што значи им стоиме на располагање на сите они ловџии кои имат одстрелано или ќе одстрелат дива свиња, да им излеземе во пресвет да се испита место на присуството на трихинела. Пред нова година од Агенцијата за храна и ветеринарство соопштија дека утврдено е присуство на трихинелоза во Радовиш, Кривопаланечко, Валандово, Битола и Струмичко. Од лабораториски испитани 594 примероци од диви свињи, кај 13 е потврдена болеста.
Инаку трихинелозата е паразитарно заразно заболување кое може да се пренесе од животните на луѓето, поради што од Агенцијата за храна и ветеринарство апелираат секој сумнителен случај да се пријави. Од Агенцијата за подикнување на развојот на земјоделството Кочани информираат дека на огласот од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој кој што се однесуваше за инвестиции во материјални средства на земјоделските стопанства, досега се пријавиле четворица земјоделци. До крајот на огласот, 8 февруари, од Агенцијата очекуваат да се пријават околу 10 или 12 земјоделци. Најавниот повик на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, на кој што можеа да аплицираат земјоделците, а се однесуваше за доставување барања за користење средства од ИПАР програмата 2014-2020 година, инвестиции во материјални средства на земјоделските стопанства, чиј крајен рок за поднесување на барањата е до 8 февруари 2019 година, се пријавиле четворица земјоделци, информираат од Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството Кочани. Валентин Захариев од Агенцијата во Кочани истакна дека до завршување на рокот очекуваа да се пријават околу 10 или 12 земјоделци. Захариев додаде дека сепак се задоволни од бројката на пријавени земјоделци за овој оглас, бидејќи истиот не име од големо значење и радост на земјоделците, од причина што се однесува на земјоделска механизација во која се исклучени тракторите, а земјоделците, додава Захариев, најголем дел се заинтересирани токму за трактори. Па како ќе заврши интересот за овој оглас, ќе се види до крајниот рок 8 февруари. Следува информацијата од спортот. Викендов продолжуваат надпреварите од вториот дел во втората кошаркарска лига, при што Баскет Дино ќе гостува во Скопје против тимот на Карпош Соколи. Тие ќе имаат тешка задача против домакините кои се во врвот на табелата. Првенството во втората кошаркарска лига на Македонија продолжува викендов со одигрувањето на надпреварите од 13-тото коло. Екипата на Баскет Дино ќе патува во Скопје, каде ќе се сретне со второлигашот Карпош Соколи. Со оглед што Скопјани во есенскиот дел покажаа добра игра и со 7 победи и 2 порази се наоѓаат на третото место на табелата, тешко може да се очекува нашите кошаркари да направат изненадување. Уште повеќе што во предходното коло на домашен терен тие доживееа висок пораз од тимот на Баскет Кам од Македонска Каменица. По 12-те одиграни кола, Баскет Дино има 13 бода, колку што има и тимот од Каменица, но поради полошата кош разлика се наоѓа веднаш зад него на 7-то место. Сепак, кошаркарите од Кочани не смеат предвреме да се предадат и да се откажат од обидот со цврста одбрана и сигурен напад против Карпош Соколи да приредат неочекуван пресрет. Надпреварот во Скопје се игра в сабота со почеток од 15 часот. Почитувани, тука ги завршуваме вестите на Канал 8. Имајте пријатен викенд. Довидување.